Поранешниот собраницки спикер Трајко Велјановски ја обвини опозицијата и опозицијскиот лидер Заев дека во својата предизборна програма предвидува реорганизација на локалната самоуправа и формирање локални полиции. На денешната пресконференција Велјановски истакна дека СДСМ во својата програма задира и во културата, образованието, децентрализирањето на социјалната заштита, управувањето со земјоделското земјиште, а сето тоа го оцени како скандалозно и опасно за иднината на земјата. Тоа што Зоран Заев го најави пред албанската диаспора во Швајцарија, СДСМ го уметна во нивниот памфлет кој го нарекуваат програм. Ветувањето за излегувањето од рамките на Охридскиот договор, отварањето на прашањето за воведување на двојазичност и кантонизација по урникот на Швајцарија се потврда за најавите на Заев дека сака да го менува Уставот на Република Македонија и да го отпочне патот кон федерализација на државата. Ова потврда може да се прочита и во памфлетот на СДСМ, наречен програм. СДСМ нуди отварање и редефинирање на организацијата на безбедностните структури, моделот на образованието, културната политика, образованието и локалната самоуправа. Сите суштински елементи на Македонија каква што денес ја имаме. СДСМ предвидува трансферирање на дел од надлежностите на полицијата околу одржувањето на јавниот ред и мир и сообраќајата од централната на локалната власт. Според владеачката ВМРО ДПМН, крајните мотиви на Заев биле редефинирање на државата и менување на уставниот поредок и уривање на позициите на Република Македонија во споровите што ги има со соседите, вклучувајќи го и прашањето за името. По прашањето за федерализација, лидерот на социјалдемократите Заев од синокешниот митинг во Скопски аеродром рече дека Груевски ја измислил федерализацијата. Целата кампања ја темели на фикс идеја, зашто тој немал план и рече дека нема да дозволи никој да го менува уставот, оти како што рече, ја гарантира мултијазичноста и е либерален и проевропски.